Скоро една недела откако Вишиот управен суд донесе одлука со која ги отфрли жалбите на Фросина Ременски и Оливер Спасовски по времените мерки донесени од управниот суд за незаконските смени, техничките министри целосно ги игнорираат истите. Станува збор за 41 одлука кои се однесуваат на незаконските разрешувања во двете министерства. 29 се однесуваат на решенијата за противзаконски разрешувања во МВР, а 12 на разрешувањата во Министерството за труд и социјална политика. Заменик министерот за внатрешни Чавков рече дека добиле 29 решенија за времени мерки кои се потврдени од Вишиот управен суд. Во однос на тие 29 решенија очекуваме да нови и правосилност. Остануваат уште 4 тужби, за 3 веќе имаме првостепена одлука на управниот суд, а за 2 се уште е постапката во тек. Чавков е убеден дека сите 33 распоредувања во МВР биле според политички заслуги, а не според системна кариера и остварување на резултати во работењето, и очекува Спасовски да ги корегира своите, како што вели, незаконски одлуки. После воведувањето на времената мерка ги игнорираше овие судски одлуки, продолжи со промените, продолжи со незаконски распоредувања, и тоа се распоредување кои во прецепцијата на секој професионалец во Министерството за внатрешни работи е јасно и недвосмислено јасно дека е политички мотивирано, дека тоа се познати активисти на Социјалдемократскиот сојуз кои во својата работна кариера не направиле ништо посебно на професионален план. Со оглед на тоа дека ќе имаме правосилност, задолжително е спроведувањето на судската одлука и се надевам и очекувам Оливер Спасовски да има доблест да ги коригира своите незаконски одлуки. Иако замениците министри Митко Чавков и Диме Спасов ги известија вработените дека треба да се изврши примопредавање на работните простории, материјално-техничките средства и документацијата, техничките министри Ременски и Спасовски за време на гостувањата во Канал 5 негираат дека имаат намера да ги спроведат судските одлуки, иако се свесни дека со тоа го прекрашуваат кривичниот законик. Управниот суд вели се забранува постапување на министерот по одредени конкретни решенија до правосилноста на тужбата. Значи, постапката по тужба се уште не е завршена. Овој министер ќе ги почитува одлуките, меѓутоа ќе ја цени и одговорноста и на тужителот, меѓутоа и на сите оние кои што ги застапува во оваа постапка за која што ниту е надлежен судот да постапува, а ниту пак е надлежен тужителот да ги застапува истите овие луѓе кои што сметаа дека им е ускратено некое право. Управните постапки се водат за конкретни акти, тој и тие не важат за сите други акти кои што се понатаму и така натаму. Најважната работа е дека ова Министерство за внатрешни работи мора да доживее професионализација. Но почитувате ли вие управниот суд? Партизација, апсолутно сите судови во Република Македонија и нивните судски одлуки ги почитувам. Согласно членот 337 од Законот за неизврашување на судска одлука, се предвидува затворска казна од 3 па дури до 10 години, доколку со ваквото кривично дело се предизвика потешка повреда на правата или значителна имотна штета.